Осум починати и 2036 повредени работници имало лани на работните места во државата. Државниот инспекторат за труд извршил 26.500 контроли, од кои речиси 11.000 биле во индустриски ризични сектори. Се извршени 10.748 надзори, донесени се 3167 решенија, издадени се 592 прекршочни налози и поднесени се 12 кривични пријави. Евидентирани се 2036 повредени при работа, од кои осум се смртни последици, податок што не обврзува во 2026 година уште поинтензивно да делуваме во овие ризичните сектори. Паралелно, поголема ажурност покажале и инспекторите од Државниот пазарен инспекторат. Паралелно со ова, Државниот пазарен инспекторат во 2025 година реализираше 21.356 инспекциски надзори, што претставува зголемување од 15% во однос од претходната година, како дел од зајакнатиот институционален пристап и реформските приоритети. Инспекторатот постапуваше по речиси 4000 претставки од граѓани. Констатирани се 6842 неправилности, најчесто поврзани со непочитување на одлуките за ограничување на цени и маржи, неправилности во туристичко и угостителскиот сектор и нерегистрирани дејности.